Пев. Еве простор, може би за удар, бара позиција Пев и се избори за неја, бија и погодува. Води Вардар со 1:0. Оливер Пев го отвора ова дерби со погодок во 49-та минута од надпреварот. Е простор сега за фудбалерите на Работнички, 1:1. Случаен погодок, меѓутоа Душан Савич се радува на изравнувањето на овој надпревар. Корнер број 8 за Работнички, претходниот донесе опасност и во овој има мешаница, шанса и 2:1. Поведува Работнички, Боби Божиновски е стрелец на овој погодок во 89-та минута од надпреварот.